Од 500 до 10.000 евра се глобите за непочитувањето на одлуките за основните прехрамбени производи. Од Државниот пазарен инспекторат соопштуваат дека инспекторите се веќе на терен и извршуваат контрола за тоа дали се почитува самата одлука. Она што особено информираат е доколку граѓаните забележат дека има неправилности, да пријават на бројот 191 или на веб страницата на Државниот пазарен инспекторат. Трговците имаат обврска производите кои се опфатени со одлуките да ги одбележат со натписот „Помалку трошоци, повеќе за тебе“. Согласно одлуката за ограничувањето на бруто профитната маржа, се ограничува маржата на 102 групи на производи или над 1000 прехрамбени и непрехрамбени производи, и тоа со 5% бруто профитна маржа. Ќе бидат млекото, лебот, брашното тип 400 и тип 500, јајцата, маслото за јадење, јогурт, кисело млеко, а со 10% бруто профитната маржа месото и преработките од месо, шеќерот, млечните производи, маргарин, путер, конзервираниот зеленчук и овошјето, гравот, оризот и тестенините. Со 15% бруто маржата се ограничуваат 39 прехрамбени производи и средства за хигиена. Согласно одлуката за утврдувањето на највисоките цени за одделни производи во трговијата на големо и трговија на мало, утврдени се највисоки цени на осум групи основни прехрамбени производи, како млеко, леб, брашно тип 400 и тип 500, јајцата, маслото за јадење, јогурт и кисело млеко, при што како највисока цена се утврдени цените што се применувале на 1 февруари.